Истекува законскиот рок на мандатите на градоначалниците и советниците на општините во земјава. Никој не знае што после 15 мај, до кога законски се носители на локалната власт. Претседателот на Советот на Струмица, Јосиф Христов, вчера истакна дека се чека решение од Собранието и централната власт. Тој подвлече дека мора општините да функционираат и да се пролонгира рокот во интерес на граѓаните. Нашиот мандат на 15 мај истекува, односно од 15 мај ние веќе немаме мандат и престанува. Тој вакуум колку ќе биде и како ќе се реализира тоа, останува да реши надлежните органи, односно тоа е Собранието на Република Македонија. Со своја одлука која што треба да ја донесе, како би можеле мандатите на постојаните советници, не само за територијата на општина Струмица и за општина Струмица, туку за цела Македонија, да донесат одлука со која ќе се пролонгираат редовните локални избори и ќе се закаже нов датум до кога ќе важат и мандатите на сегашните советници. На сличен став е и првиот човек на општина Василево, кој неодамна во интервју за Канал Вис подвлече дека е потребно решение, но секако и брзи локални избори за да не се закочи работењето на локалните самоуправи. Така е, ние сме избрани од граѓаните за период од 4 години. Нашиот мандат веќе привршува, уште неколку дена, меѓутоа јас се надевам дека ќе се изнајде решение за продолжување на мандатот на сите градоначалници на територијата на општина Василево, но едно е најбитно за нас. Она за што сме избрани, да ја реализираме целокупната програма која е ветена пред граѓаните на општина Василево заради подобрување на квалитетот на живење на сите граѓани. И јас се надевам дека ќе се изнајде решение за функционирање на сите општини во понатамошниот период. Деновиве речиси сите општини ги одржаа последните седници, но никој со прецизност не можеше да конкретизира дали понатаму остануваат на своите функции избрани од народот на последните локални избори.